Бик. Ѕвездите ви носат топлина и нови можности овој декември. Ова е период кога треба да се фокусирате на создавање хармонија во вашиот живот, и на работното место и дома. Ќе почувствувате голема благодарност за луѓето кои ви се блиски. Зацврстете ги основите на вашиот живот, било тоа да е во кариерата, финансиите или односите. Вие сте знак кој што ја цени стабилноста и сигурноста, а ѕвездите ви праќаат енергија што ќе ви помогне да ги остварите вашите цели. Охрабрете се да направите мали, но значајни промени. Во кариерата конечно ќе дојде награда за целиот ваш труд. Ѕвездите ви порачуваат дека ова е време кога треба да останете трпеливи и да се движите напред со сигурност и фокус. Со малку дисциплина, ова ќе биде месец во кој ќе почувствувате вистинска благосостојба. Можеби ќе се појави и понуда или проект кој ќе ве извади од вашата зона на удобност. Прифатете го предизвикот, не се плашете. Вашата посветеност и практичност ќе ве одведат до успех. Потпрете се на вашите таленти и верувајте во вашиот инстинкт. Ако имате идеја што долго време ја размислувате, ова е вистински момент да ја споделите со колегите или надредените. Ќе бидете изненадени од поддршката која ќе ја добиете. Доколку имате некои финансиски цели, сега е одличен период за нивно планирање. Ѕвездите ви носат енергија на изобилство. Во љубовта месецот е полн со емоции. Покажете трпение и разбирање. Ако сте во врска, очекувајте длабока комуникација и моменти кои ќе ја зацврстат вашата врска. Доколку сте сингл, може да запознаете некој кој ќе го разбуди вашето срце. И на личен план посветете грижа на себе. Малку време поминато во природа или момент на релаксација ќе ви помогне да се чувствувате исполнето и задоволно. Ова е период кога треба да размислувате долгорочно и да го поставите прашањето: која е мојата најголема цел за 2025 година и како можам да ја остварам уште сега? Односно, како да почнам да ја остварувам? И пораката на месецот, односно ѕвездите ви велат: изобилството доаѓа кога го негуваме тоа што веќе го имаме. Бидете благодарни и отворени за нови можности. Градејќи ги правилните основи денес, ќе создадеме светла иднина за утре. Тоа би било за месец декември. Доколку ви се допадна, лајкнете го и сабскрајбнете се, односно претплатете се на каналот. Ви благодарам.